Крушево уште еднаш докажа дека полека но сигурно станува дестинација за 4 сезони, која што е посетувана преку целата година. За прв пат се одржа настанот Крушево отворени денови или саем за туризам, креативни индустрии и гастрономија, на кој што издавачите на соби, угостителите, како и производителите на разни локални специјалитети можеа да ги представат своите услуги и производи пред гостите. Од Сдруженијето Културен манифест, кои што го организираат овој саем, велат дека ваквите настани ќе донесат нови туристи во градот. Кои ќе го напочувствуваат убавините на Крушево преку културните настани, преку гастрономијата, преку вкусовите на Крушево и мислам дека ќе има доста позитивни реакции. Освен прекрасната природа и историја, крушевчани покажаа дека може да понудат јавање со коњи, забава во најголемиот адреналински парк во државава, спа центри, мали локални домашни винарии, странски и традиционални специјалитети, па дури и морска храна. Нудиме храна од секаков тип, посебно би сакала тука да ги споменам писите, тестенините, секако традиционалното крушевско грне, топено сирење и слично, значи. Го имаме и најголемиот адреналински парк во Македонија, кој што работи 4 сезони. Во центарот на градот имаме и вински клуб, односно винарија, која што нуди македонски вина. Ние нудиме единствено морска храна. Идејата започна од работењето наше во Хрватска. После 5 годишно работно искуство таму се вративме дома и го отворивме овој мал семеен ресторан. Ресторанот нуди можност да се пробаат сите истарски специјалитети, меѓу кои и паштите со морски плодови. Јавањето на коњи се одржува покрај езерото, има различни тури и тие се навистина прекрасни и се препорачани за Крушево и да дојдат луѓето да го искусат тоа, заради тоа што навистина е прекрасно. Организаторите се надеваат дека овој саем ќе стане традиционален и дека секоја година ќе има се повеќе компании кои што ќе се промовираат, но и посетители. За Сител, Дарко Штарговски.